Škičevec od suspekten za majmunski sipanici кој неодамна се вратил од Австрија конечно е тестиран и е во изолација, потврдија од Комисијата за заштита од заразни болести. По три дена брканица денеска или најдоцна утре Македонија конечно ќе дознае дали во државата има мајмунски сипаници. Во меѓувреме, по наредба на министерот за здравство, веќе е испратен инспектор во неговиот дом за да му биде доставено и решение за здравствен надзор. Пациентот од Кичево денеска беше исконтактиран, а потоа и тестиран од страна на Центарот за јавно здравје во Битола. Во моментов тој е во изолација, а резултатите од тестот ги очекуваме до 20 часот. Доколку кичевецот е негативен, никој од неговото семејство со кој е направена епидемиолошка анкета нема да замине во изолација. Во спротивно, доколку тестот е позитивен, тој може кривично да одговара со казна затвор до 3 години поради загрозување на јавното здравје и ширење на заразна болест, бидејќи одбиваше да се тестира. Од вторникот се знае дека тој има симптоми на заразата, кога првично се обратил кај матичен лекар, но одбил да биде хоспитализиран и тестиран, па бил испратен дома. Соработката со пациентот била тешка, тврдеше директорот на Кичевската болница, па му било укажано самиот да дојде до Скопската инфективна клиника. Бидејќи тој првично не се појави, институциите почнаа потрага по него за да му бидат земени примероци за тестирање. По три дена конечно брисевите се земени, а резултатите се чекаат. За разлика од кај нас, земјите во регионот многу по-координирано ги дочекаа мајмунските сипаници. Соседна Србија првиот случај го регистрираше уште во средината на јуни. Тој период каде е особа изложена вирусу до тренутка кад се исполни први симптоми и знаци болести. Обично се јави повишена телесна температура, интензивна главоболја, болови у мишићима, зглобовима, леђима, а те касније се јавља оспа, обично до 5 дана од појаве симптома. Србија досега има регистрирано 23 позитивни на мајмунски сипаници. Грција има 41 случај, Бугарија 4, Хрватска 12, Босна и Херцеговина и Црнагор имаат по еден случај, додека во Албанија нема регистрирани случаи на мајмунски сипаници.